Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ќе гледате. Агенцијата за млади и спорт работи на изноѓање решение за застојот во изградбата на затворениот пливачки базен во Охрид. Охриѓани сметаат дека најекономичен начин на затоплување на домовите е со дрво. Драстичните разлики во температурите ги наполни матичните ординации. Во тек е есенскиот циклус на Брејно-Брејн програмата. Представници од Основното училиште Христо Зуно во посета на Крагуевац. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во дневниково обичаено и избор на вестите од светот и спортот започнуваме. Изградбата на базенот во Охрид ќе продолжи, а во Струга се размислува за изградба на нов наместо реконструкција на стариот, вели директорот на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски. Агенцијата за млади и спорт работи на изнаоѓање решение за застојот во изградбата на затворениот пливачки базен во Охрид. Според првиот човек на агенцијата Дарко Каевски, изградбата ќе продолжи наскоро и базенот најдосна до почетокот на 2019 година ќе биде ставен во функција. Се надевам дека ние како агенција за млади и спорт и со фирмите што се изведувачи и потизведувачи за брзо време ќе го решиме проблемот и повторно нели ќе биде ставен во функција на изработка се со цел до крајот на 2018 година или почетокот на 2019 година да биде во функција за граѓаните на општина Охрид. Во однос на долгогодишниот проблем со базенот во сосена Струга, Каевски вели дека со оглед на состојбата подобро е стариот базен да биде срушен и да биде изграден нов. Знаеме во каква состојба е базенот во Струга. Во една руинирана состојба каде што не знам, може би ќе биде подобро да се сруши постоечкиот кој што е веќе во маргините на пропаѓање, да се направи нов, но сето тоа повторно ќе биде на разгледување, сето она што ќе го направи агенцијата за млади и спорт ќе биде нели во соработка со локалните самоуправи и секако ќе биде во соработка со граѓаните. Директорот на агенцијата за млади и спорт напоменува дека се она што ќе следи во иднина за овие два проекти ќе биде транспарентно и во консултација со граѓаните. Од 15 октомври започна грејната сезона. Охриѓани како најекономичен начин за затоплување на домовите го користат дрвото. Според експертите пак за користење на огревно дрво за затоплување на домовите, просечно македонско домакинство одвојува од 12 до 20 илјади денари годишно. Грејната сезона во Македонија најчесто трае 6 месеци, од кои во 3 е неопходно поинтензивно грејење, велат експертите. Тие оценуваат дека најефтино достапно грејење во Македонија е со огревно дрво. Од ОВА телевизија ги запраша нашите сограѓани дали се греат на дрва. Мислам дека е на дрва најубо. И ваздухот, и топлината, и све. На дрва, ние претежно на дрва се топлиме. Со дрва? Со дрва. Поќе работа има тамо со дрва и исплатило е. Струјата е скапа, нафтата е скапа. Кој ќе видиш дрвото поевтино. И пилети она. Ама и тие се скапи. Со дрва се греме. Поевтино е со дрва од други? Шо знам јас, ние такви сме и затоа. Експертите велат дека просечно македонско домакинство годишно користи од 3 до 10 метри кубни огревно дрво за загревање или најчесто околу 6 метри кубни. Просечната малопродажна цена за метар кубен буково огревно дрво се движи од 2400 до 3200 денари, а кај дабовото дрво е поскапа за 200 до 300 денари по метар кубен. Тоа покажува дека за грејење со огревно дрво просечно македонско домакинство одвојува 12 до 20 илјади денари годишно. Температурните разлики ги наполнија матичните ординации и болниците. Најчести посетители се децата со висока температура, кашлање и малаксаност. Вирозите ги наполнија ординациите на матичните лекари. Ниските температури во утринските часови и високите 20 преку ден се вистински шок за организмот, посебно на најмладите, коментираат педиатрите. Организмот немој да се адаптират уште и промените се одразуваат и на децата. Меѓутоа, во овој годишен период имаме зголемен број на вирусни инфекции на горните респираторни патишта. Меѓутоа имаме и гастроинтестинални пореметувања, кои што се манифестуваат за среќа краткотрајно, али пропратени се со повраќање, проливи, така да
широка патологија имаме во овој период. Дневно лекарска помош бара над 30 пациенти, а причината за ширењето на вирозите лекарите ја гледаат во изолацијата на болните. Најголем проблем е за ширење на овие болни состојби кај децата изолацијата. Дете кога е болно треба да се изолират, односно да не биде во градинка или на школа неколку дена баре. И тоа ќе оздравите и ќе ви се варе. Меѓутоа, ако болно дете со терапија, го носите вие во такви колективи, ќе ќе повеќе збијани деца, ќе се прошири тоа. И тоа е една од причините за зголемен број на болни деца. Во борбата против вирозите, лекарите препорачуваат поголемо консумирање на овошје и зеленчук, кој треба да биде добро измиен, витамини и чист воздух. Околу 20 нови ученици во две групи, Боб и Литл Боб, ја следат програмата Брейнобрен во есенскиот циклус. Валентина Кузмановска, тренер во Брейнобрен програмата на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, вели дека сите деца доаѓаат со различни признаења и се работи индивидуално со секое дете. Во теке есенскиот циклус на програмата Брейнобрен. Предуслов за некој детенце да биде дел од програмата со оглед на тоа дека се запишуваат деца од 4 годишна возраст е да ги препознава броевите од 1 до 10, но и да може да оствари комуникација со тренерот. Сите деца доаѓаат со различни признаења и се работи индивидуално со секој дете, а резултатите се највидливи токму кај најмалите, вели Валентина Кузмановска, тренер во Брейнобрен програмата на Црвениот крст од Охрид. Веќе сме во тек, стартувавме со новите групи и секогаш оставаме простор веќе две години наназад да имаме интерес и во јануарскиот, февруарски, да речам, описен рок, кога и тогаш формираме групи со нови ученици. Навистина бројката мош не задоволува. Сега имаме околу 20 нови ученици кои ги сврстивме во две групи. Значи, она Боб и Литл Боб. Групата, заради тој индивидуален пристап, кој што го бара самата програма. Временскиот период од 120 минути на почетокот се чини дека е многу за едно дете, но со оглед на сите активности, тие многу брзо поминуваат, додава Кузмановска. Секое дете успева и тоа како да остане тука и да излезе задоволно, исполнето со различни содржини, затоа што часовите наши се богати со многу активности од секој аспект. Оние, токму таа методологија што ја споменав, имаат можности да решаваат и математика, и англиски јазик, многу групни активности, многу креативни изработки од оригами и ред други активности. Во текот на годината, додека се дел од нашата програма, која опфаќа 10 нивоа по 3 месеци, почнуваат да се издвојуваат афинитетите и интересите и се насочуваат децата кон нив, бидејќи крајната цел на програмата е токму да станат лидери на собствениот живот, додава Кузмановска. По повод денот на училиштето и во рамките на традиционалната долгорочна соработка, основното училиште во Крагуевац 21 октомври е домакин на ученици и наставници од училиштата Александар Сергеевич Пушкин од Москва, Александар Сергеевич Пушкин од Перм и Христо Узунов од Охрид. За гостите од Русија и Македонија кои во Крагуевац ќе престојуваат 6 дена и нивниот домакин член на градскиот совет за образование професор доктор Неделко Манојлович организира официјален прием во зградата на градската администрација. Со добри дојде професорот доктор Неделко Манојлович рече дека градот Крагуевац поддржува различни форми на соработка, како и билатерална соработка која е успешно ја остварува основното училиште 21 октомври со трите образовни центри. Посетите направени по овој повод имаат големо влијание врз нашиот образовен систем и пред се тие предонесуваат за размена на искуства помеѓу образовните системи, додава Манолович. Основното училиште 21 октомври со училиштето Христо Узунов ја негова соработката веќе 10 години, со училиштето од Москва 6 години, додека со училиштето од Перм 3 години. Учениците и нивните наставници се гости во семејства од Крагуевац, она што е најдобар начин да се запознаат со нашата култура и животот, а гостопримството кое може да го почувствуваат го пренесуваат на нивните семејства во Македонија и Русија, вели директорот на училиштето
училиштето Зоран Ранитович. Училиштето Христо Зунов од Охрид со приближно 1300 ученици, едно од најголемите во Република Македонија. Со благодарност за приемот на директорот на училиштето Тони Симоновски, истакна дека 10 години пријателство со основното училиште 21 октомври. Меѓу другото представува продолжување на долгорочната побратимска врска меѓу градот Крагуевац и Охрид, а на училишните делегации од Русија им упати покана да бидат гости на основното училиште Христо Зунов. Во Управниот суд поднесени се 27 тужби против решенијата на Државната изборна комисија од подносителите на кандидатските листи во врска со одржаните локални избори 2017. Од нив 24 тужби се поднесени од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, две од политичката партија ТМРО и една од политичката партија Левица. Во рок од 48 часа од поднесувањето на тужбите, по нив треба да се изјаснат советите од Управниот суд. По тужбите ќе одлучуваат 5 судечки совети составени од по 5 суди од Управниот суд, избрани по пат на ждребка. Тужбите електронски им се распоредуваат на судиите, а одлучувањето ќе биде на јавни седници. Вториот круг е пред нас, ние сме во кампања. Убедени дека ќе завршиме работата успешно и во Кавадарци, заради тоа што граѓаните веќе го дадоа својот сигнал, бидејќи мнозинството во Советот. Ова денеска го порача лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој беше во Кавадарци на отворена дебата со граѓаните и кандидатот за градоначалник Бетијане Китев. Јавна дебата во паркот наспроти полицијата се одржа денеска во Кавадарци, на која присуствуваше лидерот на партијата СДСМ Зоран Заев. Тој во изјава за медиумите нагласи дека СДСМ и коалицијата се убедени дека вториот круг од кампањата ќе заврши со победа на кандидатот за градоначалник Бетијан Китев на локалните избори. Граѓаните го дадоа позитивниот сигнал избирајќи мнозинство во Советот од страна на советниците на СДСМ и испратија недвосмислена порака во кој правец сакаат да се движи иднината на Република Македонија, нагласи Заев. Не е во ред на вистина Кавадарци, кој што е центарот овде на нашата Македонија, да остане да каска на времето. Има шанса нашите политички противници сива овие години и со централна и со локална власт да покажат. За жал, видовме дека на вистина Кавадарци каска во својот развој. Јас сум убеден дека на вистина Кавадарци ќе сјае помеѓу сите општини во Република Македонија и заради својот потенцијал, и заради сите перспективи кои што ги има како локација, како граѓани, работоспособно население, вредни луѓе. Инсистираме и сме убедени дека само со промена на политиките на локално ниво можеме да обезбедиме просперитет, развој и транспарентна локална самоуправа, која што ќе работи исклучиво за интересите на граѓаните на Кавадарци, рече во изјавата кандидатот за градоначалник на СДСМ Бетијан Китев. Не ги делиме луѓето и даваме шанса секој да се определи онака како што мисли. Ние инсистираме и сме убедени дека само со промена на политиките и на локално ниво можеме да обезбедиме просперитет, развој, транспарентна локална самоуправа која што ќе биде во интерес на граѓаните и која што ќе работи исклучиво за интересите на граѓаните на општина Кавадарци. Подавам рака на секој. Спремен сум да влезам во битка со сите оние проблеми кои што актуелното раководство на локалната самоуправа ќе ни ги оставе. Целта на денешната дебата беше да се слушнат мислењата на граѓаните за проектите со кои овие локални избори се представува СДСМ и коалицијата. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски вчера во гостувањето во емисијата Седмица на телевизија Алфа, меѓу другото се осврна на изборните нерегуларности, но истакна и дека партијата се враќа на традиционалниот идентитет, бидејќи граѓаните на овие избори покажале дека го бараат тоа. На овие избори се случија две работи. Првата работа е еден страшен терор, уцени, закани, заплашувања и многу, многу подкуп на гласачите. Се разбира од страна на актуелната власт, во досега невидени размери. Се од ова се случува и во минатото, на некои поранешни избори. Но во вакви размери, јас не се сеќавам дека имало во Република Македонија. Практично, имавме убиен човек во изборите, кандидат. Имавме кандидат за градоначалник и актуелен градоначалник со скршен череп и скршени изборни штабови. Што ли не?
Кога се случува сето ова, можете да замислите што се си помислува еден обичен човек. Изборите не доликуваа како да се во Африка, а камоли во Европа. Втората работа што се случи е всушност што ВМРО-ДПМНЕ не беше казнето. Беше казнето и беше испратена порака до мене и до раководството на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ имаше свои традиционални политики и дел од членството или дел од поддржувачите оценија дека ВМРО-ДПМНЕ изврши отстапување од собствениот идентитет кој што го градевме речиси 15 години. Идентитет кој што се заснова најмногу на заштита на националните и државните интереси и се разбира на градење на проекти за подобар живот на граѓаните. Отстапувањето некој го почувствува во првиот дел и затоа многу од нив не излегува да гласаат за да го казнат ВМРО-ДПМНЕ и да испратат порака и до мене и до раководството на партијата дека не се задоволни од тоа што така го примиле. Во Словенија денеска се одржуваат председателски избори, а народот ќе може да одбере помеѓу 9 кандидати, меѓу кои и актуелниот председател Борут Пахор, кој е во борба за втор последователен мандат. Локални избори пак во Косово. Со своја кандидатска листа ќе учествува и партијата на македонците од Гора, Единствена горанска партија. Повеќе од 3000 избирачки места утрово во 7 часот се отворени во Словенија, 1,7 милиони гласачи по 6-ти пат од осамостојувањето на земјата, ќе избираат председател на државата. Според локалните медиуми, фаворит на изборите е актуелниот шеф на државата Борут Пахор. Според предизборните анкети, Пахор ќе освои убедлива победа, а зад себе ќе ги остави останатите 8 кандидати и кандидатки. Според проекциите кои ги објавиат дневните весници Мариборски вечер и Љубљански дневник, засновани на анкетите водени од почетокот на месецов, Пахор би можел да добие 53,6% од гласовите, а најблизо конкурент му е младиот градоначалник на Камник Маријан Шарец со 20,7% од гласовите, што би значило дека вториот круг не би бил потребен. Слична е прогнозата и на Љубљански дело, според која Пахор има подршка од 54,6%, а Шарец од 21% од гласачите. Европарламентарката Романа Томц, како кандидатка на Словеничката демократска партија, може да очекува 8,8% од гласовите. Инаку Пахор беше премиер на Словенија од 2008 до 2012 година, кога беше избран за председател. Денеска на Косово се одржуваат седмите поред локални избори по војната на кои право на глас имаат 1.890.952 гласачи. Се гласа на 2505 избирачки места, а во трката за 38 градоначалнички места се 204 кандидати, додека за членови на Собранијето на Обштините 6887 кандидати. На изборите учествуваат 91 политички субјект, од нив една коалиција, 35 политички партии, 30 граѓански иницијативи и 25 независни кандидати. Во Обштина Драгаш со свој кандидат за градоначалник и советничка листа учествува и партијата на македонците од Гора, Единствената горанска партија, пишува електронското издание на македонскиот весник Илинде Нотирана. Кандидат за градоначалник на Обштина Драгаш е Админ Шола. На листата за советници се 16 кандидати, од нив 4 жени од различни делови на целата област Гора. Станува збор за млади и вредни луѓе кои се залагаат за подобрување на состојбата во секој поглед во областа Гора, вели Адем Ходжа, лидер на партијата и актуелен пратеник во Косовскиот парламент. Мотото на партијата е «Ние сме тука, сила за промени». Ходжа посака изборите да минат во фер и демократска атмосфера, а заложбите на партијата се за како што вели поубава, поправедна и по хумана гора. Стапката на невработеност во Кина се задржа под 4%, соопшти Кинеското Министерство за труд, кој информираше дека 10,97 милиони работни места биле отворени од јануари до септември годинава. Министерот за труд Јин Веймин изјави дека иако бројките се во согласно со проекциите, на Кина се потребни по 15 милиони нови работни места, имајќи предвид дека секоја година по 8 милиони лица влегуваат на пазарот на трудот само од факултетите. Ниската стапка на невработеност која постигнавме е главно резултат на новата интернет економија и предприемништвото и остварене и покрај општото забавување на економијата, изјави Јин. Бројките беа објавени за време на 5-годишниот конгрес на владеачката комунистичка партија. Премиерот Ли
Кечијанг изјави дека Кина отворила над 13 милиони нови работни места во градовите во 2016 година и дека незината цел е да ја задржи стапката на невработеност под 4,5%. Сепак, глобалните аналитички центри честопати изразуваат сомнеж во статистичките податоци објавени од кинеската влада, сметајќи дека властите ја бројат само невработеноста во градовите и дека игнорираат големата бројка на мигрантски работници кои се селат од регион во регион во зависност од владините инфраструктурни политики. Ракометарките на Вардар славеа убедлив триумф на гостувањето кај Ларвик. Во третото коло на групната фаза од Лигата на шампионите, откако беа подобри со 31:19. Вардарки го забележаа вториот гостински триумф и вкупно трет во оваа сезона. Македонската репрезентативка Сара Ристовска постигна 6 гола во победата на Вардар со 31:19 на гостувањето кај Ларвик во третото коло од групната фаза на Лигата на шампионите. Во клучниот период од играта, кога Вардар ја направи серијата од 7:0 и поведе со 16:9, во последните 8 минути од првиот дел, Ристовска постигна 4 голови од вкупно 6 на средбата. Таа имаше реализација од 6,6. Го почнавме над преварот, без притисок се препуштивме на нашата игра. Имаше отпор од ривалот, па затоа беше нерешено на почетокот. Со одбраните на Суслина и добрата игра, имавме брзи контри и полуконтри, да направиме разлика. Имаше голема дисциплина во нашата игра и лесно и заслужено триумфиравме, изјави Ристовска. Во следното коло, Вардар е домакин на Ларвик на 4 ноември во Скопје. Во дневникот на одбас следува временската прогноза. Под влијание на влажен и студен воздушен брано од утре ќе преовладува облачно време со повремени врнежи од дожд, кои на места ќе бидат пообилни и ќе достигнат над 30 литри на метар квадратен, особено во источните и југоисточните делови од земјава, каде локално ќе бидат проследени со грмежи. Во текот на денот ќе дува умерен до засилен јужен ветер, а кон крајот на денот ќе го промени правецот во северен. Врнежите ќе проложат и во вторник, но со намален интензитет, а на повисоките планини во северозападните делови ќе поминуваат во снег. Температурите ќе опаднат така што минималните ќе изнесуваат од 4 до 9 степени, а максималните температури од 8 до 13. Во вторник и во среда ќе дува засилен северен ветер, кој ќе предизвика значително намалување на дневната температура. Во среда ќе има постепено намалување на облачноста, а од четврток и пораст на дневната температура. Во среда минималните температури ќе изнесуваат од 3 до 10 степени, а максималните од 9 до 15. Во четврток се предвидуваат и минусни температури. Така максималните за овој ден се предвидува да бидат од минус 1 до 8 степени, додека максималните од 13 до 19 степени. Во петок, ноќните и утринските температури ќе бидат од минус 2 до 7 степени, додека максималните од 16 до 23 степени. Почитувани на регионалната телевизија одва го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.